Добар ден, драги пријатели и гледачи. Добре дојдовте во уште една издание и рубрика од прашања и одговори со Јосиф. Како што и секогаш најавувам, сите прашања кои што ги добиваме и секого од вас кој што до сега го правел тоа, ви заблагодарувам и од друга страна ве охрабрувам секого од останатите од вас да го направите тоа, дали користејќи го хаштагот Ask Јосиф, дали користите ги моите инбокс пораки и социјални мрежи кои што може да ги видите овде. Исто така може да го направите тоа и на телефонските броеви на телевизија Телма. И она што денеска го добивме како прашање, односно она што денеска јас го издвоив како одговори за вашите прашања, се одговори на пет прашања. Практично, многу ми е драго што веќе секоја недела добиваме над 10 прашања, но поради фактор време тоа не можеме да постигнеме да го одговориме во овие епизоди кои што се релативно кратки, затоа ги користам социјалните мрежи со некого од вас да искомуницирам и да ви дадам одговор на тоа што вие го барате, но за денеска мислам дека она што го одвоивме како прашање ќе ви даде супер вредност. Доаѓа од Омер Цајани, кој што прашува дали вежби за стомаче ќе ми го намалат стомакот. Омер, минатата недела исто одговарав на едно слично прашање од човек кој што бараше рецепт за тоа како да можеби го подобри својот имунитет, но и истото и со ова. Не барај рецепт за да го намали стомакот, не можам јас да ти кажам или било кој друг, имаш три вежби за како да до рамен стомак, имаш апче за како до рамен стомак или магичната напивка, се е тоа комплекс на навики кои што ти ги правиш во текот на денот. Ако имаш проблем со вишокот на масти и со стомакот, затоа што ние мажите најмногу складираме околу стомакот, во тој случај среди си ги своите навики, среди си ја исхраната и ќе дојдеш до тоа што го бараш. Рецепт не можам да ти кажам, ако бараш насоки за како тоа да изгледа во твојот ден, обрати ми се назад во приватна порака, како што тоа го направи и сега.